Американскиот конгрес се очекува денеска да гласа за законот за суспендирање на лимитот на федералниот долг на помалку од една недела пред владата да остане без пари за плаќање на сметките. Председателот Џо Бајден и председателот на представничкиот дом Кевин Маккарти работат на собирање поддршка за компромисната мерка која вклучува намалување на трошоците што ја бараат републиканците. Мартин Николовски се јавува од гласот на Америка во Вашингтон. Мартин, ќе биде ли денеска изгласан договорот за суспендирање на лимитот на долгот? Бојана, добро вечер од Вашингтон. Американскиот председател Џо Бајден во неделата го финализираше буџетскиот договор со председателот на представничкиот дом Кевин Маккарти за суспендирање на лимитот на долгот од 31,4 трилиони долари до 1 јануари 2025 година. Со оглед на тоа што републиканците имаат тесно мнозинство во домот, демократите пак имаат тесно мнозинство во сенатот. И крилата на двете партии не се задоволни од условите на договорот, зашто не е сигурно дека ќе има доволно поддршка за законот кој денеска треба да биде изгласан во Конгресот. Комитетот за правила на представничкиот дом вчера го даде своето одобрување со гласање 7:6, што покажа дел од тоа незадоволство, бидејќи двајца републиканци гласаа против унапредувањето на законот. Договорот, доколку денеска биде одобрен, ќе ја спречи американската влада да не го плати долгот и доаѓа по неколку неделни жестоки преговори меѓу Бајден и републиканците во представничкиот дом. Председателот на представничкиот дом, Кевин Маккарти, рече дека не е загрижен доколку го загуби своето председателство поради овој договор за лимитот на долгот. Запрашан дали е сигурен дека ќе ги има гласовите на републиканците што му се потребни во правилата, Маккарти рече да. Нацрт законот од 99 страници ќе одобри повеќе од 886 милиарди долари за безбедносни трошоци во фискалната 2024 година и над 703 милиарди долари за небезбедни трошоци за истата година, не вклучувајќи некои прилагодувања. Исто така ќе одобри зголемување од 1% за безбедносните трошоци во фискалната 2025 година. Мартин, дали гласањето на договорот за долгот има влијание на движењето на цените на американската нафта? Бојана, цените на американската нафта вчера паднаа под 70 долари за барел поради загриженоста дали договорот за лимитот на долгот ќе помине низ Конгресот. Суровата нафта падна за 4,4% за да се затвори на 69,40 долари за барел, што е најниска цена за порамнување во последните 4 недели. Распродажбата означува еден од најлошите денови во годината за пазарот на нафта. Националниот просек за галон обична нафта е намален за околу 1 долар од пред една година. Нафтата Брент, која е светски репер, падна за повеќе од 4%, односно под 74 долари за барел. Познавачите на нафтениот пазар го обвинија падот на цената на нафтата делумно поради загриженоста за тоа дали конзервативците во представничкиот дом ќе се обидат да го блокираат двопартискиот договор за подигање на лимитот на долгот. Инаку, за подсетување, одделот за финанси предупреди дека владата нема да има доволно средства да ги исполни сите обврски на нацијата доколку Конгресот не го реши лимитот на долгот до 5 јуни. Бојана? Мартин Николовски се јави од гласот на Америка.